Здружението на граѓани „За нас се работи“ денес ја организираше првата од трите акции за намалување на аерозагадувањето во рамките на проектот „Граѓанска вклученост“, преку засадување садници на местноста Кркардаш. Оваа акција е со поддршка на местното население. Ова е прва од трите планирани акции за пошумување во рамките на проектот „Граѓанска вклученост“ во решавањето на проблемите со аерозагадувањето, кој што е поддржан од USAID и ФИОМ. Денес ние имаме обезбедено околу 800 садници. Се надеваме дека сите ќе ги посадиме во оваа акција. За сега добро ни оди, како што гледате, сѐ е супер, така, околу 800 садници. Претежно борова шума, има и чемпрес, и брези. Видов дека и на отворениот повик до битолчани се одзвеа многу исто луѓе кои што дојдоа сами во своја организација и носат во своја организација садници, така да се надевам дека таа бројка на крајот ќе достигне од некои си 900 садници. Имајќи го предвид големиот одзив на граѓаните, тие со позитивно мислење за оваа акција. Во секој случај позитивни ефекти би придонесле, сите овие ридови треба да бидат пошумени, значи. Ваквите акции треба да бидат почести и Здружението се залага за почести вакви акции, значи еднаш неделно, најверојатно во недела ќе се изведуваат ваквите активности и би требало сите граѓани да се вклучуваат, значи без разлика на партиски ориентации. Ова е многу позитивна работа, јас сум тука стар баирчанец. Ова ме радува што дојде ваков до оваа акција, Здружението Еко, така беше? „За нас се работи“. Ама да биде масовноста сепак добра, према временските услови, и ветровито времето, сепак добро е. Сега се надеваме на дожд. Тоа е за Баирчани ова е и воопшто за градот, за воздухот. Овие се белите дробови на градот, мислам, оттука. Тоа е, масовноста е добра, не очекував толку. Сепак се надеваме на подобро. Ова е почеток за да почне малку да размислуваме дека ќе живееме во овој град, како што живееме и сега. И ова е пак некој почеток, мора да се сменат како прво филтрите во рек, да се намали загадувањето на секое поле. Мислам, загадувањето е многу високо. Тоа го покажуваат и сите релевантни страници на интернет, кога ќе проверите и светски. Катастрофално. Битола е град со најповеќе заболувања од канцер во цела Македонија, процентуално. Здружението „За нас се работи“ со апел до граѓаните. Доколку сакаат да бидат дел од следните акции, тоа можат да го сторат, бидејќи донаторите за оваа акција обезбедија доволно садници за истата.